Предлог предизвикот од министерот Крешник Бетеши, кој ќе ги изгуби изборите повеќе да не се занимава со политика, Димитар Ковачевски денеска го дочека на следниот начин и очигледно не му се многу допадна. Тоа е, сега не знам што точно кажал Крешник Бектеши, така да не би можел навистина да коментирам. За да станат работите појасни, а одговорот на Ковачевски поедноставен, тој беше запрашан. Размислувате за тоа, тој што ќе ги изгуби изборите, дали треба да се повлече, еве, да речеме, од некоја позиција или да, ете, како што радикално вели, да не се занимава со политика? Не, дали ако вие изгубите би се повлекле од СДСМ? Тоа е исто како да кажете дека ако, на пример, фудбалски тим изгуби утакмица, тогаш сите тие фудбалери и тренери веќе никогаш да не се занимаваат со фудбал. Некогашниот премиер и актуелен претседател на Социјалдемократскиот сојуз на прашањето до каде е постапката за носителите на листи беше лаконичен. Сметам дека и носителите и кандидатите за пратеници ќе бидат познати на јавноста, секако преку одржување на конгрес, на почетокот на последната недела од овој месец. Кои би биле носителите? Инаку носители ќе бидат искусни партиски кадри, членови кои што и во минатото извршувале високи позиции во партијата, извршувале и високи позиции во државата. И сметам дека истото ќе се однесува и на кандидатите за пратеници во сите изборни единици. Од најголемата конкурентска партија, ВМРО-ДПМНЕ, исто така сѐ уште конечно се немаат изјаснето за сите носители на листите, како и за пратеничките кандидати.